Тротоарските површини во Штип се руина и се тргнува во комплетна реконструкција, најави градоначалникот Иван Јорданов. Се наоѓаме на улицата Никоманска и улицата Нобелова, каде што се одвиваат активности за поставување на павер елементи и уредување на тротоарските површини. Паралелно се работи и на улица Панче Караѓозов, на спојот со улица 8 април. Исто така и на оваа позиција се уредуваат тротоарските површини со павер елементи. Колку ќе чини предвидената обнова? Станува збор за средства од буџетот на општина Штип. На овие три улици на кои што во моментот ќе се работи, се обезбедени некаде околу 2 милиони денари за да се уредат тротоарските површини, вклучувајќи ги Нобелова, Никоманска и Панче Караѓозов на спојот со 8 април. По завршувањето на споменатите улици, следни на распоредот се: По завршувањето на овие три улици со уредување со павер елементи, секако дека ќе се опфатат и други населби каде што има потреба за тоа. Пред се, овде би ги напоменал населбата Баби, каде што има доста тротоари кои што не се уредени и еве други населби кои што исто така жителите од нив имаат доставено до нас барање, така да сето она кое што ќе се работи ќе биде презентирано на нашите сограѓани да бидат информирани.